Сметам дека Европската Унија по војната во Украина ја сфати стратешката грешка што ја направи пред неколку години кога ни беше наметнато вето нам на Северна Македонија и на Албанија. Зошто земјите во Југоисточна Европа, па и во Источна Европа, еве во Братислава сме, во Словачка, зошто тие се подобрија економски? Само поради една причина. Затоа што станаа членки на Европската Унија. И не сум толку млад како дел од публиката што е присутна тука. На Твитер овде има прашање дали би било можно да се создаде организација како ЕУ само меѓу балканските земји. Имаше таква организација, се викаше Југославија. Стандардот на Југославија беше 10 пати поголем од стандардот на Словачка, Полска, Унгарија, Бугарија, Романија заедно. А стандардот на вашите земји, затоа што тука гледам луѓе од Словачка, од Чешка, сега е подобар само затоа што сте членки на Европската Унија. Today there is a new awareness inside the European Union. Денеска сакам да презентирам нова иницијатива. Тоа е нов план за раст на Западен Балкан. Сакам уште денеска да им донесеме дел од придобивките од членството во ЕУ на луѓето од Западен Балкан. Планот за раст што го предлагаме е изграден на 4 столба. Прво за приближување на Западен Балкан до единствениот пазар на Европската Унија. Второ, длабока и регионална економска интеграција. Трето, да се разјаснат фундаменталните реформи и четврто, да се зголемат предпристапните средства. До одреден степен, ова е нов пристап за Европската Унија. Ние не бараме само од нашите партнери да преземат нови чекори кон нас, туку и ние правиме голем чекор кон нив. Нашата заедничка цел е да го забрзаме нивното патување кон Европската Унија и затоа ја приближуваме нашата Унија до Западен Балкан.